Со буџетски средства општина Кочани и годинава ќе реализира неколку мали проекти за пробивање и асфалтирање на улички до стотина метри во населените места. Според утврдени приоритети, со обезбедените средства од буџетот на општината во вкупен износ од 3 милиони денари, ќе се инвестира на повеќе мали улици кои се од значење на што повеќе семејства, сѐ со цел да се оствари поголем ефект. Следејќи ја динамиката на одвивањето на ваквите мини проекти, градоначалникот Ратко Димитровски денеска во Долни Подлог присуствуваше на поставување на асфалтен слој на помала улица, чиј приоритет е утврден од страна на локалното население. На терен сме заедно со одговорните лица од општината Кочани, за да провериме како се одвиваат работите околу еден проект, малку помал проект, меѓутоа многу интересен за нашите сограѓани. Тоа е асфалтирање на мали улици, мали сокачиња до 100 метри. После асфалтирањето во Тркање и во Прибачево, продолжуваме еве денеска и во Долни Подлог и овде забележуваме една добра атмосфера кај овие луѓе кои што со години наназад, со децении наназад газеле калта. Покрај во Долни Подлог, вакви улици ќе се асфалтираат и во други населени места во рамките на општина Кочани. Оваа акција ќе продолжи и понатаму и во општините, во населените места Мојанци и во Оризари, така да за оваа година тие села се предвидени. Со реализација на овие мали проекти на граѓаните им се создаваат подобри услови за живот и затоа тие се мошне значајни.